По цели 73 години Македонската филхармонија како институција ќе го добие новиот храм за музицирање. Во недела на 21 мај, со концерт кој е од историско значење за нашата култура, отсвирен од оркестарот на Македонската филхармонија, свечено ќе биде отворена новата концертна сала. Како солист ќе настапи македонскиот и светски пијанист Симон Трпчевски, а зад диригентскиот пулт еден од најдобрите диригенти во светот, Владимир Ашкенази од Русија. Навистина е за нас како институција Македонска филхармонија огромна чест што вака двајца големи уметници, великани на класичната музика, се наши гости, односно повеќе ќе кажам соработници, токму на овој најзначаен концерт за македонската музичка историја. Новата концертна сала, изградена по светски стандарди, во недела ќе овозможи ексклузивен и уникатен концерт. Со голема труд, но и огромно задоволство, оваа институција доби свој музички дом. Многу се вложивме во овој објект, со голема љубов, со многу посветеност, со многу труд во овие изминати години, како Министерство за култура и како тим кој што работеше на изградбата на објектот на Македонската филхармонија, навистина дадовме сѐ од себе да имаме еден ваков објект по сите светски стандарди, со најврвна, морам да кажам, акустика, тоа и ќе можете да го почувствувате. Ова е голем момент и за музичарите од оркестарот на Филхармонијата, но и за публиката, љубители на класичната музика, вели Симон Трпчевски. Би кажал една ведрина, една многу позитивна, убава страна на Прокофиев како композитор. Доста захтевен, да кажам, и како за солистот, така и за оркестарот, така што тимската работа која што досега во нашиов случај со маестрото вроди со плод, се надевам дека и заедно со залагањето со инспирираните, посебно инспирираните музичари на Македонската филхармонија за овој концерт, ќе, нели, придонесат за еден убав впечаток кај публиката. Диригентот Владимир Ашкенази со импресии од тоа како звучи оркестарот во новата концертна сала. I think it's good sound, good acoustics. Yes. Мислам дека акустиката е добра. Можеби би било добро доколку дувачките инструменти се на повисоко, но веројатно не е изводливо. Сепак и во оваа позиција свира добро. Отворањето на новата концертна сала на Македонската филхармонија закажано е за во недела, 21 мај, со почеток во 19 часот, каде што ќе бидат изведени дела од Трајко Прокопиев, Сергеј Прокофиев и Петар Илич Чајковски.